Јавноста утре нема да го слушне сведочењето на загрозениот сведок во судскиот процес за крвавиот четврток. Образложението на судот зошто сведокот ќе се испрашува зад затворени врати ќе се знае на почетокот од рочиштето. Токму тој исказ во кривичниот суд може да биде и клучен за постапката. Премиерот Зоран Заев од човек со став дека нема амнестија за 27 април, на само ден пред зборовите на загрозениот сведок. Од собраниската говорница ги повика пратениците да си подадат рака за 27 април и од нив побара помирување и прошка. По ова експресно реагираше министерот за дијаспора Идмон Тадеми, кој преку Facebook согласи. Подавањето рака за помирување не значи амнестија. Помирувањето или опростувањето е човечка особина и големина. Папата Јован Павле II му прости на својот атентатор, но тоа не го амнестираше Ахмет Али Акџа од одслужување на затворската казна. Обидот за атентат беше во 1981 година, од затвор излезе 2010 година. Така и сега. На социјалната мрежа со став излего и дел од обвинетите. Правда, не амнестија. Подарена слобода на неправедно обвинетиот, прифатена како милост од горе, ќе биде претежок товар врз плеките на еден родител, пријател, македонец, кој цел живот се бори токму за една вистинска слобода. Обвинителката која го води предметот Вилма Рускоска во телефонски разговор за Еден ТВ вели дека не сака да коментира политички изјави. Рускоска пред еден месец изјави дека во процесот е важно што навистина се случувало, но обвинителна клупа го нема нарачателот за собранискиот упат, бидејќи уште не е откриен. Обвинителството има задача да ја утврди фактичката состојба. Нема корист на страна на обвинителството. Единствена цел е правилно утврдување на фактичката состојба и утврдување што навистина се случило тој ден и кој е одговорен за случувањата тој ден. Во кривичен се одржани 15 судења за упадот во законодавниот дом. Процесот е во доказна постапка, сослушани се повеќе од 35 сведоци. Од досегашните рочишта се потврдиа дел од тезите на обвинителството. Сведок ги посочи пратениците Крсто Муковски и Сашо Василевски дека ги отвориле собраниските порти. Тогашниот министер за внатрешни работи Агим Нухиу сведочеше шефот на оперативниот штаб платформа Митко Чавков, кој исто меѓу обвинетите. Неговиот став на 27 април бил дека се е под контрола, а директорот на БЈБ според зборовите на Нухиу во оперативниот штаб се појавил по 20 часот, откако толпата веќе ги нападнала и пратениците. Судењето за крвавиот упад во собранието почна на 22 август, само 3 месеца подоцно откако Скопска единица прифати судење. На обвинителна клупа седат 33 обвинети за кривичното дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, од кои 2 за помагање, меѓу нив и 5 на пратенице Крсто Муковски, Сашо Василевски, Јохан Тарчуловски, Љубен Арнаудов и Лјупчо Димовски од коалицијата на ВМРО ДПМН, а чиј имунитет од собранието веќе е симнат.